Општина Делчево заврши уште еден значаен инфраструктурен проект. Се работи за дел од локалниот пат Илиево-Турија, конкретно делницата од селото Турија до село Трстија, во должина од 400 метри и широчина на коловозот од 3,5 метри. Ова беше долгогодишно барање на жителите од двете села, но патот е значаен и за сите жители од Делчево и Виница кои имаат имоти во овој регион. Верувам дека изградбата на овие 400 метри на делот од локалниот патен правец Илиево-Турија ќе донесе нормално функционирање и подобар квалитет на животот на жителите кои овде живеат и оние кои гравитираат во овој дел. За дореализација на целиот локален пат остануваат уште 400 метри кои очекуваме да ги реализираме повторно со средства од владата или од различни фондови од Европската Унија. Стои во соопштението од градоначалникот на Делчево Горан Трајковски. Средствата за асфалтирање на оваа делница се обезбедени од државниот буџет, односно преку Министерството за локална самоуправа, како и од општинскиот буџет на општина Делчево во висина од 2 милиони денари.